Далечната девета епизода од овој подкаст беше посветена на феноменот на афантазија, неможноста за визуелно замислување која го отежнува препознавањето лица и снаоѓањето во простор. Оваа 35-та епизода ја посветуваме на спротивното, синестезија, спојување на ефекти на повеќе сетила во едно. Јас сум Илина Јакимовска. Во оваа епизода на подкастот Обични луѓе зборуваме со Марко Петрушевски, кој до својата 30-та година мислел дека се сите како него. Дека и тие гледаат букви и зборови како бој и памтат настани со тоа што ги сместуваат на ментална спирала. Дали ова за него е супер мок или се уште нешто нормално? Бидете така. Со Марко се запознав случајно на изложба на заеднички пријатели во спарната атмосфера на Чифте Аман. Сцените од видеоинсталациите се прелеваа со звуци, а џагорот на присутните ја обојуваше атмосферата. Муабетот некако сврте на претходна епизода на овој подкаст, оној за афантазијата. Јас го имам обратното, рече Марко, и почна да ја опишува својата синестезија. Веднаш се знаеше дека ќе ми биде следен соговорник. И местото на следниот разговор беше некако символичен. Книжарницата Буква, збор кој за мене асоцира на црно, веројатно поради црното мастило со кое се печатени. Но асоциациите на Марко не функционираат вака, со свесни асоциации и мислење. Работи за синестезија, тоа е кога две сензорни регии во мозокот се меѓусебно поврзани, се поврзуваат. Дали... Сега научниците уште не знаат дали за време на во детството или предходно или е поврзано со генетска мутација, не се знае. Но е тоа, кога две регии во мозокот сензорни се меѓусебно поврзани и се помагаат, најверојатно. Првпат забележав и обично е така со синестетите, забележуваат кога ќе видат дека всушност другите ја немаат таа способност. И јас за себе открив на 30 и нешто години, дека ја имам. До тогаш си мислев дека сите луѓе имаат и дека така дека тоа резонира. Е нормално. Да, дека е тоа нормално, да. Едноставно сум роден. Сега потекнувам од уметничка фамилија. Татко ми беше актер и сликар. И можда има нешто негово кое што се пренесло и направило и своја некоја адаптација во умот да се случи да тие две регии стапат у контакт, некаков, не знам, сензорни. Секој синестет има своје субјективно доживување на својата состојба. Каков вид синестезија има Марко? Има неколку главни и другите се мислам дека подтипови нивни. Јас имам две главни и еден таков подтип, што неодамна го открив исто така. Првата е, се нарекува графим number, графим бројчана, каде што бројките и буквите и зборовите се во одредена боја. Тоест, човекот ги представува во одредена боја. Вториот тип е спатијалната,
каде што и бројките, буквите, месеците, годините, ситуациите, годините се сместени во просторот. Обично е спирала, кај мене е спирала во просторот. И на тој начин, да, најверојатно помага да во помага човекот да ги памти поубаво работите, да калкулира, да манипулира со нештата и така. Иако во својата глава има прецизна представа за нештата, кога треба да ги објасни и вербализира, на Марко понекогаш му е тешко да ги најде вистинските зборови. Често морав да го допрашувам за детали за да ми стане јасно. Сепак, доживувањата на синестетот за оној која нема оваа состојба остануваат во голем дел мистерија. Но во случајот спатијалната синестезија кај мене ми помага годините да бидат, да речеме годините, да бидат распоредени во таа спирала и да можам точно да го отворам, да ја отворам секоја година како фајл и да се отворат сите моменти, ситуации кои што ми се случувале и да видам и да знам точно што се случило во која година. Да речеме. И тоа многу лесно го правам, не, без никаков напор уште од дете. И се прашувале луѓето како можам да памтам толку работи, и јас се викам како можеш да не памтиш години, ама не сум знал дека другите го немаат тој дел. Мислам таква перцепција, таква абстрактна проекција. Значи како во фолдерите се подредени по години и по настани, вали? Па не се како фолдери, едноставно е во просторот има една спирала каде што се сместени годините. Добро. И сега кога ќе и јас слободно се движам по таа спирала. Можам да скокам од еден дел на друг многу брзо. И кога ќе стигнам до таа година, едноставно таму се отвараат сите ситуации како на проектот, како филм. Едноставно. Што значи и за добро и за лошото. И за добро и за лошо, да. А можеш да речеш прескокнувам оваа година? Не можеш да прескокнеш. Нема автоцензура. Нема прескокнување, да. Едноставно секогаш се стои таа ситуација на тоа место. И таа година на тоа место на спиралата. Интересно е како синестетите се препознаваат меѓусебно. Најчесто случајно. Секој синестет има различни бои на буквите и на бројките. Речеме еден пријател мој сосема други бројки има букви. И сосема случајно разбравме дека сме двајцата синестети. Му викам како запамти, како ја го запамти името или на девојката, па вика мене ми е, вика зашто што ми е бело. И сега мислеше дека јас ќе се зачудам за како. Ја му викам дека мене ми е зелено, да речеме. Така се наоѓате, значи случајно. Да, случајно. А колку луѓе така си сте дошле на муабет за да сфатиш дека го има тоа? Во текот на животот, од која ти знаеш дека го имаш? Па до сега, мислам, дека уште двајца. Тука во Градов? Да. И они слично го доживуваат како тебе, дека тоа е онака ништо посебно? Дека е нормално, да. И исто така на постари години има сфатено дека е нешто различно се случува кај нив, за разлика од другите. Интересен феномен е што и афантастите и оние со синестезија мислат дека сите луѓе се како нив. А пак луѓето кои го немат ниту едното, ниту другото, обично не им веруваат. Дали има начин да се докаже дека имаш синестезија? Не! Нема начин, едноставно си чуден и тоа е тоа. А ја првпат кога дознав за дека имам нешто поразлично, некаков феномен, беше на 30 и нешто години, на другарите им објаснувам дека парите, кога ги калкулирам, ми се во друга спирала. И ме гледа вака, ме гледа бледо и вика, не знам за шо збориш ти, не знам за шо преш мој. Како да не знаете за шо прамо, зборам за калкулација, подредување на бројките во просторот. Викам, како вие сметате, како рачувате? И се скина од смење. И, нормално, како што учеја во школо, си го потребуваат тој начин, но јас сфатив дека нешто има различно. Нешто не е како што треба. Нешто не е како по стандардното, не е. Но како дете
исто така имаше смешни ситуации кога кога бев прво, второ делено, кога се учеа бројките во школа, кога се учеше таблица, множење и собирење, и ке ме прашаат 3 по 5 колку е, и сега ке ми треба некој време за да, како на дете, за да стигнам до 15. Неверојатно уште таа, кај што се само бројките, таа спирала тогаш се креира. Но кога ке ме прашаат колку е 3 по 50 денари, 150 денари, нормално, одма, отпушка. Кажем. Значи парите си ги знаеш. Парите беа да подредени во да, и нормално во просторот точно знам 150 каде е, 50 денари каде е 100, и многу полесно можам да кажам колку е 3 по 160 денари или. А што значи тоа во простор? Значи ти се обидувам да го направам тоа физички некако. Ти ги земаш вака парите како некој видевце и ги ставаш на едно место и... Не, тоа е пак стандардната... Парите се подредени на спиралата, каде што ја слободно патувам по таа спирала. Да, ма како ги собираш? Собирам со тоа што можам многу со делот у истиот момент, делот секунда, можам да скокнам од едно место на друго и да ги собирам тие два дела. Добро. Значи и... само почувство колку си поминал во спиралата. Да. И кога бев дете, побрзо се движа по спиралата, сега на овие години малце побавно иде тој процес, но пак истото се случува. Во таа спирала, во тој простор, во исто време можам да бидам на едно скалило, каде што е таа бројка на спиралата, во исто време имам и представа за целата спирала. Како да имам неколку камерчиња, неколку очи, каде што пратат све. Ја имам представа за целата спирала и за одреденото место на спиралата. И многу полесно можам да одвојам, да скокнам, да направам собирање на тие две отсечки, да ги кажеме, во спирала. И едноставно се таму, на тоа место. Кога Марко ми кажа дека гледа букви, односно зборови, како бои, првото што го прашав е, каква боја е Илина? Бела, ми рече. Почнав да му редам и други, некои се чисти бои, некои нијанси. Може се да ти кажам рендом зборови, како што ќе ми доаѓаат, да ми кажуваш бои? Може. Впрочем, па песок боја. Многу бледожолт, многу бледожолт. Црква. Црква е црно-црвено, да речеме, негде. Мешано или црно-црвено? Мешано, црвено-црно. Шарено, почнува од црвено, па црно, па црвено, па црно и така. Македонија? Македонија само светло-црвено. Најверојатно, пошто М буквата ми е светло-црвено. Чекај нешто друго. Сонце е многу интересно, пошто С буквата ми е многу бело светла бисерна боја, а целиот збор е на кај жолто сончево, жолто бело, многу светло. Наверојатно поврзано е со сонцето, но е различен, првата буква е различна. Сега да кажам, има такви зборчиња кај што првата буква не ја детерминира бојата на збора. А има ли зборови или букви кои што се многу мрачни, дали тоа значи дека самите концепти се мрачни? Колку што сватев, не. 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 Е, например, да речеме, која... Т буквата ми е многу темна, црна боја. Чи тишина е црна? Тишина е црна, да. А смрт? Смртта е бела. Диаманска. Има врска со сонцето? Транспарентна, не. Транспарентна, бела, диаманска боја ми е смртта, да. А дали самите зборови, што значуваат бој, имаат боја? Една другарка ме праша, а вика, зборот црвено со каква боја ти е, и не е со никаква боја обоено. Едноставно е како со молив од тенкоминец напишено, црвено. И така е за сите бои? За сите бои е така. Аха, значи самите бои и мињата на бој немаат боја? Немаат боја, да. И тоа не е се. На Марко буквите не само што му имаат боја, туку и рот. А исто така и бројките. Но С, ева каков род ти е С? С ми е... чудно.
Мене не, мене ми е женски род, нема, не, се, не може да се мислам уопшто. Не, видиш, не може да, да се одлучам, да. И така и така ми. Осумка ми е не само женски род, него ми е како мајка, мајчинска енергија. Десет ми е татковска енергија. Три е како детска енергија. Исто така и еден. Но еден е детска, ама машка, да речем. Со Марко заклучивме дека најдобар начин да се пренесе искуството на синестезија е да се направи некаква презентација во која со онакви маски за виртуелна реалност ќе се овозможи комбинирање на сетилата, нешто што кај него се случува природно. Некако му завидувам што неговиот свет е побогат за едно вакво искуство, прелеан во бој и обвиен во спирали. И штета што не можеме барем за момент да го видиме. Ова беше 35-та епизода од подкастот Обични луѓе. Јас сум Илина Јакимовска, аудиомонтажа Бојан Угриновски. Оригинална музика Иван Јакимовски. За целосен транскрипт посетете ја нашата страница обичнилуѓе.мк. И прашајте се, каква боја ви е зборот подкаст?